Како може да преживее едно семејство со месечни примања по 20.000 денари? Никако. Никако. Ниту мизерно, помалку од мизерно. Ај распоредете ги едно семејство, да речиме, со 4 члена. На 4 члена ќе им падне по 5.000 денари. Тие 5.000 денари, како сака нека ги распоредува, не може. Не може. Минимум во Македонија, минимум со овие цени што се на пазарот, и на земјоделските пазари, и воопште на пазарот, минимум со 40.000 може да се преживее. Све друго е мизерија. Све друго е и то страшна мизерија. Да. Како може да преживее едно македонско семејство со месечни примања под 20.000 денари? О, маце, нема тема, се извинувам. Да. Тоа не вди и прашате, најдобро би било. Како? Тешко, секако, секој поглед. Ама преживуваат луѓето, ете, се снаоѓат. Мислите, како? Или нешто работат дополнително негде, или имат поддршка од некои фамилии кои се побогати нивни, или од родители, пензионери обично. Без нас пензионерите, младите, не може да обстанат денеска. Цивил? Да. Кажете, види. Што мислите, како може да преживее едно семејство со месечни примања по 20.000 денари? Никако. Не може да преживе. Ако краде, не знам, ако грани некој друг во фамилија да имаат. Инаку со 20.000 стварно не може да преживе. Барем во Скопје, во провинција не можам да кажам, не знам. Меѓутоа во Скопје, само да треба да оди на работа на некој големо расстојание, тоа веќе е трошок немерен. Платата отиде. Поготово места каде што нема автобус. Еве, например, на Водно да работите. Со шо ќе одите? Ага, кај председателот, например. Немате со што да отидете на работа? Тука кој трошок? Значи мора со такси да се оди. Така? Ако немаш возило, не си воз, значи... Не знам што да кажа. Многу тешко. Па деца, бе. Школа, па... А не дај Боже човек да се разболи. Тоа да не го кажувам. Многу тешко можам да ви кажам. Проблеми, деца невработени, платите не се баш за добар стандард. Па тоа се знае што ќе зборам. Помизирно нема хаде. Не може да обстане. А има слика, јавна слика, у секој чошак барат луѓе до помош. Али нашата влада, дјебоите ги има полно и не секира за сиромаство. Тоа е. Што мислите, како може едно просечно семејство да преживее со месечни примања помали од 20.000 денари? Не знам, јас вотио сам, јас и го знам. Јас сум просек по 10.000 и жената и јас. Па, ние си знаеме како може да преживееме. Барем дупло треба. Па за еден скромен малку од малку живот. Па, тешко е, тешко е. По правило, пошто е сеја поскапено, мислам, и храната и све, што знам, без 30.000 за да нормално живее едно семејство, му треба толку. Но се живее и со 10.000 со све, кога се мора. Мизерно. Друго нема, мизерно само. Нема шанса да преживее. Ти не може да прати комунали, а не да јаде. Па, како е многу тешко, пошто е и 20 да сме вработени, значи во јавна служба работиме и со овие примења само за екзистенција. Буквално режиите, храната и толку. За повише не може да обстане никако. Мислам дека... Може да детето ви заврши факултет и да се запосле. Бидејќи ние сме во таа фаза дека е завршено и тоа е веќе олеснување. Како може едно семејство да преживее со помалку од 20.000 месечни примања? Па не може да преживее 20.000, пак едно добро да има човек 20.000, една фамилија со 4 семејства, али некој има по 8.000, 10.000, тоа е најлошо е. Мислите, како може едно семејство да преживее со минимум 20.000? Никако.
Никако не може да преживе. Што мислите, како може едно семејство да преживее со месечни примања под 20.000 динари? Море не 20, него најмал се 35.000 динари. Скапоти е превише. Струја, сметки, кој преживуваат лепи со. И со сметки, неплатени сметки, до гуш. Катастрофа. Како ќе живи со? Што ќе живи за 20 лева? До неба. Живим. Тешко живот. Пара немам. Сиромашко. Што да правим? Не давам држава пара. Без пара не може. Много тешко. На работна екзистенција. Како може? Пи вода и уживај. И чекај да умреш. Како ќе преживеш?